Почитувани, излезе уште една вистина на виделина за неодговорното и несовесно работење на поранешната локална власт на ВМРО-ДПМН, предводена од поранешниот градоначалник Маријан Ристески и неговите директори и послушници. Сашо Николовски, поранешен директор на јавното предпријатие Водовод и канализација, го оштетил предпријатието за околу 100.000 евра за ненаплатени побарувања за вода, што е класична злоупотреба на службената положба и овластување. Затоа, го повикуваме основното јавно обвинителство веднаш да покрене соодветна кривична постапка за ваквата злоупотреба на Сашо Николовски. Јавноста е згрозена од фактот дека некои граѓани биле повластени и не плаќале сметки за вода, додека сите останати морале, како знаат и умеат, да си ги подмират трошоците спрема јавното предпријатие. Извршни решенија за ненаплатена вода се чувани во фиока и од новинари, познати локални мегафони на власта, кои секојдневно шират спинови и дезинформации. За да биде штетата и срамот поголем, дури и Општина Прилеп, на чело со Ристески, должела скоро 1 милион денари за вода, а Прилепскиот затвор имал долг од околу 1,9 милиони денари, иако овие институции се финансирани со пари на граѓаните. На што ги трошеа парите, наменети за исплата на долгот за вода, ДПМН и Маријан Ристески во изборна година? Маријан Ристески и ВМРО-ДПМН немаат образ да излезат пред граѓаните и да соопштат на што ги потрошија скоро 10 милиони евра од КФВ банката, пари што СДСМ ги обезбеди за обнова на водоводната мрежа во градот, затоа што моменталните загуби на вода се движат над 50%. Тоа значи дека парите ги потрошија, а не ги санираа губитоците на вода во Општина Прилеп. Затоа ВМРО-ДПМН е лаже кога вели дека го решила овој горлив проблем на прилепчани. И покрај лажните вести што упорно ги пласира ВМРО-ДПМН преку партиските мегафони, цената на водата во Прилеп ќе биде пониска во однос на препораките од регулаторната комисија за зголемување на цената на водата. Новата локална власт, предводена од градоначалникот Јовановски и мнозинството на СДСМ во Советот на Општина Прилеп, работи на долгорочно решение за обезбедување на чиста и редовна вода за пиење за граѓаните во сите делови од градот. Ви благодарам.